Духовни чеда мои, со голема болка, со голема тага во душата, денеска од ова место ви се обраќам и стојам пред вас. Навистина е болно и тажно за оваа трагедија, оваа несреќа што се случи во нашата татковина, во нашата епархија, поточно овде во градот Кочани. Многу човечки души заминаа од овој свет, а исто така и многу пострадаа кои што сега лежат на болничко легло. Навистина е болно и жално, но ете, денеска се помоливме за душите на починатите, Семилостивиот и човеколюбив Бог, кој што е живот и воскресение, кој што го создаде човекот по својот образ и подобие како икона Божја, да ги помилува и да ги прими во Царството Небесно како ангели, бидејќи Бог го создаде човекот по својот образ и Бог постана човек, за човекот да постане Бог, за човекот за да може да живее вечно и во вечноста на Царството Небесно.